Ако возите со возачка дозвола со името Република Македонија и дојде до евентуална сообраќајна несреќа, ќе мора да ги сносите последиците околу евентуалната штета поради невалидната возачка дозвола. Припадниците на МВР ќе сметаат како да немате возачка, а осигурителните компании ќе се повикаат на тоа дека документите се неважечки и нема вам да ви исплатат уштета. Министерството за внатрешни работи и официјално ја донесе одлуката дека од утре возачките дозволи кои што се со старото име на државата нема да важат ниту за внатрешна, ниту за надворешна употреба. Околу возачките дозволи ги известуваме граѓаните дека од полнок ќе важат само возачките дозволи со името Република Северна Македонија. Согласно со Законот за безбедност во сообраќајот, од 13.2. возачките дозволи кои што се со старото име повеќе нема да важат ниту за внатрешна, ниту за надворешна употреба. Министерството за внатрешни работи ќе постапува согласно со закон и затоа апелираме граѓаните да не управуваат возило доколку немаат валидна возачка дозвола со името Република Северна Македонија, велат од Министерството за внатрешни работи. Поголем дел од возачите во Штип ги имаат променето своите возачки дозволи. Има и такви кои брзаат во последен момент да земат нова возачка со името Република Северна Македонија, но од искуство велат дека се соочуваат со гужви и хаос. Оние кои ја немаат променето возачката, се уште очекуваат да видат дали ќе се промени оваа одлука. Возачката ми е променета пред две години кога вади пасош, требаше да одам за Англија, сино таму на гост, на свадба беше, и мораше да вадам и пасош, и вика и лижа да картата изтечера, и неја ми смени, возачката ми смени се. Мој коментар сега е моментално хаос. Сега беше у полицијата, надвор има многу народ, унутре уште повеќе, споро оде, народо, некои се и откажуват. Викат ги по телефон, ајде на работа, има си за фаната некоја работа, мора да оде. И утре пата како ви, други не знам што ќе види. Па така зборуват. А они што зборуват, така за пари, ќе го направат и тоа. Тоа е работа, се е работа у пари, ќе казнуват. И ќе ме обед да не правиме. Затоа ги бива за казнување. Оваа последната година кај мене и возачката, нек на сообраќајната, личната карта, се ми е променето временски рок. И тоа без бутање. Кога сам имал потреба, сменил сум си се на време. Ако е воа држава, не би требало вакво нешто да се дешава, а кај нас, пошто не сме држава како што треба, не ставили и се нешто политичарите си измислуват, подпишуват на своја рака, народо не го прашуват и така да се стапа по народу. А гужвите што ги стварат, не ги ствара народ. Политичарите наши. Не е проблем, тоа ќе ја променам утре. Ќе биде ли проблем од утре? Нема да вашат? Нема. Граѓаните реагираат дека се кршат основните човекови права и се крши правото на слобода на движење. На ова согласен е и техничкиот министер Тушковски, кој пак вели дека претходното раководство било несериозно, така што сега немаме образци за принтање. Пример за пасошите, вели тој, останати се околу 5000 македонски и 10000 албански.